kažu vas he. I ništa one kažu vaj moći, angelu i da si grev. Ljubim nekom nikad nikog od svega, on ži da tropa to toliko vreba. U tebe vidal nešto nijednago nema, nisi mi za večer, ti si mi za žena. Ljubim nekom nikad nikog od svega, budi me da ne spijam za da te gledam. U tebe vidal nešto nijednago nema, nisi mi za večer, ti si mi za žena. Da si moja, omilena moja. Sada ćete dogovarati koje more, ova Jonsko, Grcija, me to znam, neka Veles, Grcija? Skopje. Eto, na kad cijete, da, ova proče mi promocija na najnovo to od Tajzio Milena, tokmo vo ovoj termin na utrinska antilma, pa dobro je, posle 365 dena, tokmo poradi bukirani nastapi, teško da se dobije deneska Tajzi i opravdane, s ogled na to deka je jedan od najbaranite artisti i zvijezdi, pročemo od Makedonija, međutim, ne spominam samo deka kaj nas na lokaciji, tuku Bugarija, Srbija, regionot, taj за секаде веќе присутен, меѓутоа драго ми е што пристигна барем колку толку да те видат публиката кај нас. За тебе, тоа е за вас и за Тилма секогаш тука, нели? Тази добро ни дојде во утринска на Тилма. Се надевам дека како големиот број на песни што се омилени кај твоите фанови и омилена ќе стане омилена. Дефинитивно омилена ќе стане омилена. Да. Последното меѓутоа со Цеце тоа утро го коментиравме, не престануваш да изнадуваш и да вадиш новитети и синглови, еден од ретките кој што има континуитет на музичко творештво. Мислам дека тоа е рецепт за успехот, само работа според мене треба за сè што сакаш да постигнеш во животот. Уште две спремам. Уште две нови? Да. За текот на Летово? Па не знам дали ќе стигнам за Летово, но бидејќи си препознат и по звукот, не за друго. Ќе бидам досаден. Не, тама драма. Спремаме неколку новитети, нови работи, неколку реклами имаме тука во Македонија и некои проекти што ќе работиме нели горе за српскиот пазар. Тоа е тоа, работиме турбо, се надам дека тоа ќе го изработиме со настапи како што се работиме нели цело време и почна ли веќе настапите со оглед на тоа што литото веќе мислам навлезени сме во литната сезона, луѓето веќе се лоцирани во Охрид и во останатите градови. Што малку да качиме само уште некој степен температура и малку ќе бидат 33 викендов. Што е убавото? Познавајќи те толку години и ние како твои фанови го гледаме успехот и подемот на твојата кариера. Меѓутоа, оно што е добро дека секогаш сакаш да ги спочитуваш осум македонците, сега почнеш да ги шириш хоризонтите. Бугарите, Србите доста имаат побарување за букирање на Тајзи. Реално да бидеме реални, мал пазар сме.
Тоа е тоа, одиш во некој град 10 пати настапуваш и се заситува на некој начин народ со тебе. И поплатено, секако дека пак имам публика тука, но сакам тоа што мислам дека го носам во себе да го расширам и во другите земји. Не толку Бугарија и Србија, да, имаме и таму некои контакти за соработки, но повеќе сум сконцентрирана од наредната година за некои песни на англиски јазик, така да некој пласман за некој посериозен пазар, така да дај Боже да ми се ствари тоа што го планирам. Сметаш дека твојот бит, твојот ритам исто добро ке звучи на англиски јазик? Многу и тоа како. Многу минатата, да, минатата година имавме и шпанска тема од тебе, да, која толку добро помина. Меѓутоа она што е интересно. Ај малку да не потсети тајзи на шпанскиот момент, може? На амор. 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 Да. Малку едно рефренче. Амор, но tengo dinero. Банките беа особено добри. Марки тоа ли бе? Да. Лазар Цветковски е авторот на оваа тема, еден од најпрепознатливите македонски музички креативци кај нас. Еден од најдобрите продуценти во Македонија, тоа нема да кажа на само ја и ти, многу луѓе. И на Омирена, и на уште многу други песни Лазар се подпишува на музиката. Заедно ја работи музиката и аранжманот го работи Лазар, ја го пишувам текстот. Пред се многу добар човек. Така си ги фалам луѓево, не ги фалам како работа, да се свиѓаат добри луѓе. И сакам да бидам обкручен со луѓе кои шират позитивна енергија и кои се добри, така да и по-добро се чувствуваш во студио и сегде. Дали наредните две песни се во соработка со овој тим или? И со Лазар, имаме нешто со Александар Мителски, имаме нешто со Цови од Србија, така да ќе видиме што ќе искача прво. Да. Комбинација е лудло. Соработниците сами по себе веќе доаѓаат. Претпоставам дека и така. Денес имаме некој рекламич за Сити Мол, иде во етер на радијата, ќе го пушташ у канал 7. Така е, готово, договорено е. Балкантон, вели најмугат уште неколку соработки со нивниот ексклузивец. Каков тип на соработки, тајци? Па, вака, нашите песни кои ги работиме од тука, имаме песни и со Лазар и со Цоби, како што кажав, но ги ставаме на нивен канал. Тоа е пласман као на некој пазар, има цела Европа со дискотеки и со... Со настапи, така да планираме да направи некоја соработка со Раста, тоа е ексклузивец на Балкантон продукција. Не знам дали ќе биде до летово или до септември, но навистина луѓето си ја сватиле сериозна работа и како што треба. Си мелат, да. Имаат многу голем пазар. Mm-hmm. Имаат многу голем пазар и им се слуша тоа што го прават, им се продава тоа. А всичко како испадна Бугарија? Е, всичко. На морето, без на морето, многу застапен на морето. Сидат на морето, ја зимуска бе по Бугарија. У Банско бевме, многу добро си поминавме на тој настап у Банско. Таму има фестивал некој. Има тоа. Има, така? На тој учествуваш или... И бугарите, и албанците, и грците се реално многу подалеко од нас. И со фестивали, и со... Треба да учиме се кој живот. Страда, да. Мислам, ништо лошо во тоа, ама треба да се мотивираме и да работиме. Не, тази, не треба да пушти суета. Значи, кај нас премногу, мислам, дека е напумпана таа суетна лицентрична линија. Да, и мислам дека има реципроцитет, и мислам дека по непотизам и по други насоки се движат работите, меѓутоа тоа е многу лоша чекор, затоа што ние ретроградно дејствуваме. Пред се нема соработки, нема љубов, нема респект меѓу артистите, тоа апелираме ние секогаш. Так. Нема поддршка, треба ние да се поддржуваме едни меѓу други за да може и останатите да не и треба работа. И треба работа. Апсолутно без работа ништо. Да. Мислам, има многу моменти што се пресудни таму и во тој пазар што го збориме, на пример албанскиот да кажам, има многу пари, има многу финанси вложено, но примереве се појави да кажеме, ера и Стрефи, Бонбони направи пример пола колку има. Така. Јарда, не да, го испромовиравме предлот на Страша. Тоа сакам да и кажам. И пак наше. И пак наше. Кој е тоа? Многу ми над македонската јавност не ги знаат овие проблематики, меѓутоа на вистина последниве неколку години музичката индустрија кај нас опадната, меѓутоа мислам дека има една одскочна даска некако од 2017 некако ми делува на така. Така, ајде да мислиме барем позитивно дека ќе се смени нешто, дека ќе биде боље. Да. Има луѓе кои реално работат упорно и сакаат да сменат нешто и сакаат да сменат Ти си еден од тие? Па да, сум. Револуционерен, затоа имаш таа песна. Многу песни. Но ја викам дека мора да тргнеме секој само од себе, значи индивидуата да биде пред све средена, па после да збориме за некои општествени полиња кај што треба да сме нели ефикасни. Но мислам дека постојат луѓе кај нас не страдаваат, што ќе го смена тоа и многу брзо и ќе биде многу друга слика од ова сега што го гледам. Се служувам. До крајот на годинава ќе имаме албум. Имаме албум, тоа сакам да прашам, две нови песни најавуваш? Кај ќе ме води за Евровизија?
Ајде, зошто да не? Ајде, апел до националниот сервис. Чекај, што имаш, кажи. Ајде. До крајот на годината избери. Не, на Кумановски кажи. Тоа беше добро. Кај ќе ме водите на Евровизија, кажете. Ете, значи, буде на Евровизија да те видим. Сакам да ти кажам, нека на многумина им падало прашањето и предлогот, зошто Тајзи до сега не е пратен, со оглед на тоа дека носиш една поинаква свежина од остатокот на колегите. Летото, како ќе го искористиш? Така да спримам уште една песна, уште едно споче, настапи не с Македонија, нешто на страна ќе фатиме, така да се надам дека ќе пред све ќе изработам песните како што треба. Таму сум концентриран. Имам албум спремен, но него вадам си вадам песна по песна. Ја многу добро помнам кога на площад Македонија армија од на Тајзи, иако беше забарикадиран со шалови и така натаму, толку го препозна и навистина сакаме на такво дружење да направиме цај убаво за може да направиме некој live station некој или на площад или на кокино, сакам да правам нешто, сакам да правам некој live station. Обсерватор, јако кино. Имаш интересни дестинации. Освен работа, ќе одмораш ли тоа? Што планираш? Одмор ќе чекамо нешто поевтино таму септември. Сега се фалиме за работа. Last minute погода. Добре, заработиме прво летово, па ќе видиме, ќе фатиме. Да видиме дали сме заслужиле. Дали сме заслужиле. За крај, оно што е препознатливо за секако, освен тоа знаеш да донесеш една убава хармонија во двоумовите по радио фреквенциите и телевизиските станици, дека секогаш сакаш да ги опфатиш и социјалните мотивни проблеми во македонското општество. Тоа многу добро го вешто го правиш. Меѓутоа, знаеш да направиш па една отстапка. Одиш со една тешка тема, меѓутоа потоа ќе дадеш една убава тема. Меѓутоа ведра. Да, ведра тема. Продолжуваш со тенденцијата преку текстови, преку музика да понудиш апел на македонското општество. Па реално да искочам на телевизија и сега да кажам ја што треба да се смени држава, не сум ни компетентен за тоа, не ни треба да зборам. Но вака осеќам дека стварно го кажам тоа од срце и од душа и кажам што мислам, нешто треба да се смени. Мада многу луѓе ме разбрале погрешно држава, нема потреба се правдам зашто и како, но јас се продолжам да си го кажам тоа што треба да го кажам. Okay. И мислам дека напротив, па многу други луѓе познаваат таа енергија и реално многу ми е драго кога идам негде и покресите песни кои ќе ми извадено, кога некој ќе ми каже револуција ти е врвот до сега. Така да мене тоа искрено ме полни, ме радува и ми дава мотив да натаму дека. Да. Растеме со тебе, продолжуваме секако да создаваме. Создаваме заедно, ако ќе сме ке критиките, бидејќи јас сеце и сите колеги кои што се наши прочими пријатели и работници, што сме изложени на јавна платформа, не можеме сите да не бендисат, тоа е дефинитивно, тоа е така се и за музичките автори и звезди широм светот. Да не забораваме дека на Западот дури има и познати шоа кои што преку Твитер и заедници и така натаму се смеваат и ете, си прават една Не мора да бараме никој да ни каже фала за тоа, нели? Ќе биде после. Ја викам респектот, не мора да го бараме сега, ќе наполниме ние 35-40 така години. Така е. Но криво ми едно друго, нешто друго што може да спомна пример 1500 евра или 3000 без разлика сума на пари кои не си ги земати, а не може никој да спомне пример 15-20 евра што ги дал хуманитарно до сега, што така никада не си ги ни кажал, знаеш. Тоа ти е едно криво од луѓе што не треба да го кажат тоа, знаеш, не треба да го очекуваш од нив, но како што кажав, ја само ќе работам, нивното е да зборат. Да. Најтешко е кога луѓето ги осудуваме, а при тоа не ги знаеме. Бидејќи ние се познаваме, ќе ти дадеме поддршка како и секогаш, продолжи со истото темпо, тоа е навистина. А со Спейко сте одличен тим, мора да признаеме дека и палимо и возиме македонската верзија би одлично помина на македонските радиостаници. Меѓутоа, со Цеца одлучивме утрово за едно нашето милени теми. Некако Маријана, ти, спотот, асоцирана... Веќе така е Маријана, бе, кај е... Така што ќе го поканиме заедно со Тајзи во продолжение, се подсетиме на одличниот хит сингл. Ги знаеш дека ти беше иницијаторот за трето дете, преку песната. Тоа ти кажа Марко, да. Идемо, рука да кјариме станче. Уживајте со Тајзи Регетон, на секако утре со Гоце Елена се чекате во 8 часот. Како ти, прпат кога пробав од тие усни се навлеков ко джанак, се заразив ко паразит. Начинот на кој го допираш те прави различна, ујеје. Другите се само бројчиња, на ти си кралица на се. Се заљуби во но, ми направи продо, во моето срце, кој кога не смој од мозо. И само
i samo za tebe bi napišao milion rimi i gore od nebo za tebe bi pevao. I koga bi, koga bi, koga bi, koga bi, nikoga bi ure bi pevao. I koga bi, koga bi, koga bi, koga bi, da da od nebo za tebe. I koga bi, koga bi, koga bi, koga bi, nikoga bi ure bi pevao. I koga bi, koga bi, koga bi, koga bi, gore od nebo za tebe. I koga bi umreo bi pevao, gore od nebo za tebe. Znam da kad nesom bil angel, no dobivam krilja so tebe. Znam da kad bi v djubre na momenti, on koga laže za si te drugi ženi. No ti si to apišano od Boga, koji te go zakam ni si Roma fi Boga. I koga bi, koga bi, koga bi, koga bi, i koga bi umreo bi pel. I koga bi, koga bi, koga bi, koga bi, da da od nebo za tebe.